Информациите стигнуваат до вас. 29-годишниот прилепчанец Никола Велјановски од лани живее во надеж дека еден ден ќе ја победи болеста, ќе стане од кревет и ќе им помогне на своите родители. Верува оти со хемотерапијата која прима два пати месечно и со хирушки зафат ќе се спаси од ракот на карлица, од неподносливите болки и ќе биде користен за семејството, бидејќи, како што вели неговиот, животот на татко му, кој 4 години лежи неподвижен во соседната соба, и на неговата мајка, која денонојќно се грижи за двајцата, го прават неподнослив. На 29 години тешко како се лежи. Како болки имаш? Сношти имам многу болки. Траше вчера системно ми клади, нека се ми кладаја, че станам еден ден, че трчам, че работам. Со Божја помош, да. Семејството Велјановски живее во трошна куќа во населбата Рид, со социјална помош од 1800 денари. Живко 18 години работел во поранешата фабрика Партизан. Откако решиле да ја стават во стечај и да ја ликвидираат, разбрал дека за 12 години не му се платени придонесите за здравствено и пензиско осигурување, а кренал раце и од инвалидска пензија, оти со инсулт, склероза и парализа. За комисијата Живко бил здрав. Пари за лекој, колку давам, не знам колку, веќе назаем земам. Кој ќе имам, ќе му враќам. На луѓе. Е така. Само послуга сум пишана. Само за лекови и за превоз на Никола до Скопје, вели неговата мајка, месечно им се потребни 10.000 денари. Во беда, со позајмени пари и големо трпение, битката со болеста на Никола во семејството Велјановски продолжува. Бараат, ама не сакаат голема помош од надлежните. Доволно велат, им се пари за нега и еднаш месечно, бесплатен превоз за Никола, со санитетско возило до Скопје.